Дури 10 починати лица само во последниве два дена и високи двоцифрени бројки на новозаразени. Прилеп, македонскиот Вухан, продолжува да го следи алармантно загрижувачкиот црн биланс на ковид статистиката, кој во континуитет е присутен во последниот месец. Ситуацијата се влошува наспроти уверувањата на министерот Филипче, кој при минато неделната посета на градот кажа дека состојбата била под контрола и ги одби барањата на градоначалникот Јовановски за воведување на нови порестриктивни мерки и карантин. Прилепчани пак, со право загрижени за своето здравје и живот, на социјалните мрежи бараат одговорност од надлежните, но и се повеќе се сомневаат во лекувањето, особено на хоспитализираните пациенти. Добро пишуваме за бројката на починати, ама немој да се позаинтересира некој зошто и како починуваат. Денеска, мојот свекор почина само од негрижа во болницата, а не од тоа што го пишале. Зошто паника? Министерот беше дојден во Прилеп и кажа се е под контрола. Верувајте му на зборовите. Се гледа колку е во ред. Бројките кажуваат. Туку Господ да ни е на помош. Точно се јавуваме кај матичните лекари со симптоми. Тие ни велат, секако имате корона, ама тестови нема. Нема тестирање. Седете дома и лекувајте се. После 14 дена ни го прекинуваат боледувањето без да не прашаат дали сме добри. Ова е ужас што се случува во Прилеп. Да не бидам погрешно сватен, ама ако се преврти кајчето во Охрид, капетанот го осудија и фирмата. Не може народот да биде крив за се. Рибата од главата се расипува. Градоначалникот пак утринава во телефонскиот разговор за Алфа ни изјави дека состојбата ја следи будно и повика на трпение и смиреност кај граѓаните барем за во наредните 3-4 дена, бидејќи во изминативе неколку дена за 10% бил намален притисокот на пациентите и за прегледи и во болницата. Тој очекува дека тој тренд ќе продолжи, иако признава дека вирусот е крајно непредвидлив. Јовановски, барем за сега, не размислува за воведување на нови рестриктивни мерки.